Ајде, добро дојдовте во новото видео. Денеска снимам, еве го и камерманот доаѓа одма. Поштовање. Поштовање. Ќе снимаме ли денеска видео? Па мора. Мора? Мора да се ради. Мора да се ради. И кад неќеш. Денес снимам парт 2 од видеото каде што инфлуенсери и јавни личности одлучуваат што ќе јадам јас во текот на денот. Така да, еве тука слика од првото видео, одлично помина. Денеска одиме со различни личности, вие по тамнел веќе знаете, ја не ни знам на кој ќе се јавувам. Солун сум си ја купил, еј. Сега не се спонзори, ама еве. За да се јават за спонзорство, Under Armour, газење. Денеска ќе видиме што ќе јадам јас во текот на денот, колку пари ќе потрошам и дали инфлуенсерите и јавните личности ќе ме ошурат, ќе ми кажат да јадам само на скапи места. Претпоставувам дека ќе ми препорачаат некое место каде што тие самите јадат. Сега треба да одлучам кого да побарам прв. Се мислам дали да биде машко или женско. Бацкови моментално внимава на линија. Идеме јако. Моментално му звониме на Драган Тапшанов да видиме он како инфлуенсер, така позитивен е. Се слушаме ли, брат? Слушаме се, слушаме. Ај само поздрави го моето видео. Поздрав, видео. Ете, поздрав, се слушаш тука, нема врска. Чекај, што ми покажаш? Треба да ми кажеш у Скопје од каде да јадам, од кај да доручкувам. Ти што би ми препорачал? Сабзи. Сабзи, има нешто хелти тамо, некоја опција хелти? Имаш, си правиш што сакаш, нешто како Сабвеј, ама македонско. Ема треба ти да ми кажеш. Јајца. Треба све ти да ми кажеш. Еве, еве, ја ќе дам, ја ќе дам, слушај. Тортилја со варени јајца или ова, како се вика, кајгана, со краставица, патлиџан, сите тие работи, плюс стекче. Значи тоа да нарачам. Да. Ето го, Драган Тапшанов, бе, срце, бе, одма ни се јави од Финска, гледате ли, бе? Кој сака да ви се јави, ќе најде начин да се јави. Само што ни се стаја полицајци. За мало да нас бiju. Мислеа дека снимаме со дрон нешто и тоа цивилки. Нема врска, идеме само моментално на кај Субзи да јадеме сендвич, препорака од Драган Тапшанов, така да тоа го имаме за доручек. Остануваат уште ручек, ужина и вечера. Уште тројца инфлуенсери или јавни личности. Идеме пун гас. На паркинг за две години е АМГ. Сега е Тойота. Лајте, лајте. Мала. Дојди у DM. Или ѕвони од скриен. Не знам поред која, братски, кај трафика на Nvidia. Океј, стигнавме пред Сабзи. Значи да знаете, ова не е платена реклама. Моментално сме пред Сабзи, препорака од Драган Тапшанов. Дечки, здраво. Имаме препорака од Драган Тапшанов за видео, тука да јадеме, дали може да снимаме? Може, може. Еве, 50 евра може. Се шалам. Препорача нешто, сум јадел некој сендвич, он го јадел со кајгана, стек, патлиџан, краставица, нешто така. Појма немам. Оу, види. Направи сам. Браво. Ќе направам отприлика он што ми кажа. Избери лепче. Тортилја. Он тортилја е? Ќе го слушаме Тапшанов, нема врска, еве. Идеме штикла кај тортилја. А, грилувано пилешко. Ајде, идеме тоа, цап. Избери кашкавал. Не става, ете, добро е. Домат идеме и краставица. Омлет, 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 омлет. Омлет. Ракописот не ми омлете. Тоа е тоа. Еве, дечки, да видите, еве, моментално нашата госпогица од Сабзи, така беше Сабзи? Сабзи. Е, Сабзи, не е Субзи, Сабзи. Ги припрема нашите тортилји. Пристигна јадењето, еве имаме тортилја, имаме внатре стек, кајгана, павлака, домат, краставица и слатко лут сос. Оценка од 1 до 10 даваме за доручек. Комбинацијава е партали. Мега сочно. Уште сирен. Уште сиренце од страна, јајвар. Шала. Многу вкусно, многу сочно, не дебеле е. Ќе излажам ако кажам дека е помалце од 10, искрено. Топла препорака, Сабзи, со кодот Поповиќ имате 10% попуст, батали. Ние не сме се договориле, али имате. Оценка? 10 од 10. Така. У, се напукав. Се најадовме ние, Субзи, еве го позади, препорака топла од мене. Топла. Па имаш и ладен сендвич, немаш само топол. Моментално одиме малце да извежбаме и после тоа се гледаме за ручек. Еве, дојде време за ручек, но овој пат не се јавувам на видео кол, тука сум во живо. Еден од најдобрите тренери во Македонија, Пакиграм, како си? Пренајдобро, брат. Врв. Ти како си? Еве, добро, јас снимам видео денеска, треба да ми кажеш, знаеш што правим или не? Упати ме. Денеска треба ти да ми кажеш, снимам хелти ден, односно како инфлуенсери и јавни личности одлучуваат што ќе јадам ја денеска. Така да ти, еве, сега моментално седиме во Фитнес Хаус, треба да ми дадеш твоја препорака, јас што да ручам денеска и тоа да им го снимам на луѓето. Брат, си го погодил местото за хелти и храна. И човекот. И човекот, и местото, и времето, и време за ручек, таман. Јас сакам да седнам денеска. Сега ќе ти кажам што ти препорачувам, 10 од 10. ФХ премиум бургер. Чекај да видиме. Како викаш? Fitness House премиум бургер се вика. Премиум бургер. Ова е драма, 10 од 10. Чекај да видиме што има, плескавица од рамстек. Значи, ова не е обична плескавица. Рамстек? Рамстек, Fitness House интегрално лепче, чедар, кисели краставички, јас без кисели сакам само. Добро, сега ќе дадам. Карамелизиран кромит, бургер со ниска масленост, благ компир, браво. Реално. Е, го нарачувам тоа. За кратко ќе видиме, значи, резултати, што ќе се направи. Ги гледаме и цените на сите, колку пари е? Ова е, како, за тебе прашуваш или? Не, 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 општо, за луѓето. 560 денари. 560 денари, да видиме дали вреди за таа цена и оценка даваме од 1 до 10. Имаш 837 калории, од кои протеини 67, 34 масти и 50 грама јаглехидрати. Дали овој оброк е добар за мојот челендж? Што сакам трансформација да направам. Дефинитивно. Добро. Врв е, драма. Јас само што планирав да хейтам Fitness House, дека имаат спора услуга. Па ќе кажем колку време ние чекаме тука, мислејќи дека сме нарачале. Ние чекаме 45 минути, мислејќи дека сме нарачале, ќе пцуевме под персоналот, уствари не сме нарачале. Значи, ја тука само што сакав да ставам стори да не сте влегле у Fitness House. Ние не го нарачавме бургерот, а битно го одбравме. За колку време треба да идеш? Ја треба да идам за 10 минути, а тој ќе ти биде готов за 15. Значи, сам ќе го јадам. Ништо, ставете сабскрајб, најбитно од се. Искрено ви кажам, од што неам ништо боле пробано од ова Ахелти, заборавив да ви го снимам кога пристигна и морав одма да јадам, така да среќа ми текна при крај, значи посочно нешто од ова. Искрено, еве реклама од мене од срце, искрено, затоа што ова е совршенство, ова не се опишува. Ова е предобро. Поздрав до Паки, фала ти на препораката. Од сега, кога доаѓам во Fitness House, ако не е доручек, за ручек вечера, само ова го јадам. Fitness House премиум бургер. Готови сме со ручекот, искрено бургерот 10 од 10, Fitness House премиум, така да одиме сега за ужина, да и се јавиме на една од најдобрите македонски вокали, односно пејачки, тоа е Теа Трајковска. Да те гледаат луѓето, кажи им здраво. Здраво на сите. Теа, значи, денеска ти... Некој интересен челендж дека ќе правиш, а? Па да, мислам, веќе ова го имам снимано, така да ти сега треба да ми кажеш каде јас денеска да ужинам. Некоја добра ужина, затоа што со Паки сега бев ручек во Fitness House, сега ми фали ужина пред вечера. Јас мислам дека идеалната ужина за тебе е куки од Микел со бела чоколада и со макадамија. Куки од Микел? Од кој Микел? Уистгејт или кај Соборна? Соборна. Кај Соборна? Таму сум го јадела, не знам на другиве места дали го има, али куки со бела чоколада и со макадамија, тоа е најдоброто колаче што сум го јадела јас во Скопје. Само во Скопје? Искрено. Па, значи во Македонија има поубаво. Се шалам. Не би знаела, али еве, јас ќе потврдам, јас ќе потврдам. Јас дека ќе биде најболе. А? Ајде да видиме, ајде, јас ќе потврдам, ако ми се свиѓа стварно, тоа е тоа. Одиме во Микел кај Соборна да пробаме куки со нешто бело таму. Со чоколадо, мислев, бел крем. Еве, пристигнавме пред Микел. Ова е тоа, така? Да. Како кажа, куки со шо? Со макадамија и бело. Со макадамија и бело чоколадо. Ајде, дај ми го тоа. Еве да видите, искрено, предобро изгледа. Значи, бело чоколадо и макадамија. Океј, оценуваме од 1 до 10, да видиме каква ни е денеска ужината. Ова све е само хелти, не е. Ама, бога ми, превкусно, пресочно. Не е воопшто суво. Многу убав благ вкус. Она таман не е ни преблаго, а не е да кажеш она да нема благ вкус. Е, па дојде време и за вечера. Треба да вечераме, а за тоа ќе се погрижи една наша многу актуелна инфлуенсерка. Нема да откривам која е сега, ќе откријам за неколку секунди после оваа најава за вечерата, а моментално се упатувам према вториот камерман, многу добро познат лик на мојот канал, ќе го видите за кратко. Ево кој влага у кола. Реков, ајде бе! Реков добро познатиот лик на мојот канал. Познатиот лик на Поповиќ каналот влага у кола. Камерманот мој број 2. Знаеш ли денеска што снимам? Не знам. Битно, ти дојде на работа, не знаеш што снимам. Ете, гледате ли? Гледате ли мојот втор камерман? Браво. Денеска снимаме како инфлуенсери мене ми го контролираат денот, односно што да јадам во текот на денот. Цел ден што треба ти да јадеш? Да, ова е парт 2. Дечки, стигнавме до крајот на ова видео, треба оваа личност тука, односно Евче. Кај си, брату? Тука. Добар си? Да. Треба Евче да одлучи што ќе вечераме ние денеска, ќе предложам да биде тоа хелти варијанта затоа што Бацкови држи линија, бе. Значи, правиме трансформација од сега за една година. Вака, оваа рака треба тука да ми е бицепсот. О, еве ја, Ева. Дали ти тоа вежбаш? Бев на трчање, сега се враќам дома. Каде беше на трчање, на кеј? Океј. Дај да гледам. Е, поздрави ги фановите. Поздрав. Кажи ми ти, Евче, дали имаш нешто на ум, јас што да вечерам денеска, такво видео снимам. Ти еве како спортска личност промовираш, нели? Се јаде благо или солено, или што сакам јас? Значи, што сакаш ти тоа? Мене ми се јаде искрено некоја вафла, јас тоа би нарачала сега да јадам. Па тебе или... Да. Вафла, каква вафла? Па нешто можеш од Здрава станица, реално таму добра вафла имам јадено. Од Здрава станица вафла? Фереро. Фереро вафла, само тоа да кажам, така? Идеме према Здрава станица во Дебар Мало, како за крај на денот да куснеме благо, пошто реално денеска ништо благо не видов, ништо благо не видов. Дој тука. Добро. Ти? Што треба да стаат? Што треба да стаат? Лајк и сабскрајб. А ти имаш стаено? Да. 100%? Би требало. Би требало, не може, кажи си, кликна. На нов телефон, на нов телефон. А, малската ми ја пушти. Ние сме тука пред Здрава станица, сними. И одиме да јадеме вафлата што ни ја препорача Евче. Да видиме дали ќе изгледа исто ко на сликата. Може? Ај, сега ќе нарачаме. Стигна јадењето, еве како што гледате, вафлата е дури изгледа подобри од слика. Така да, не знам дали ова го спремиле само пошто виделе дека снимаме или не. Тоа кажете вие. Кремчето е многу ретко. Многу е ретко и искрено со Фереро врска нема. Али банана, ама еј, банана има вкусна банана. Те остај без зборови. Не, добро. Остај без зборови, почна да дрткаш. Гледај дека е хелти варијанта, и дека е убава голема е, ама дека е Фереро, не е, чекај. Оценка од 1 до 10 е реално 7. 7? 7. Фала на Евче, добра препорака. Ми рекоа тука од станица, од Здрава станица, дека не ја препорачуваат оваа вафла ако бираат, али чим Евчева јаде на здравје, еве препорака да пробате. 7 од 10. Дали ќе се сложите со мене, пишете во коментар. Толку од денешното видео, ете, бевме, јадевме доручек, ручек, ужина, вечера. Фала многу што го гледавте. За жал мора тука да го одјавам видеото затоа што надвор почна да ни врне. Ништо, дечки, се надевам дека ви се свиѓаше ова видео. Коментирајте доле какви видеа сакате да видите од мене, јас веќе направам ако има смисла и ако ми се свиѓа тој контент. Ставете лајк, шер, сабскрајб, одиме до 10.000 ако веќе не сме со ова видео. Здрава храна за детство без мана. Здрава храна за детство без мана и живот без рана. Ај, чао.